Студентите кои студираат во Штип наскоро ќе имаат модерен студентски дом. Околу 2 милиони евра ќе бидат инвестирани во темелна реконструкција и модернизација на објектот на Браќа Миладиновци. Со овој дел се очекува да биде сменет кровот, патосот, ѕидовите да се изглетуваат, секоја соба да има посебни тоалети, кои што сега имаме заеднички тоалети, да се постави фотоволтаична напонска централа на кровот, колку дозволуваат условите. Во моментот се пресметките дека тоа ќе биде некаде околу 60 киловати. Реконструкцијата на студентскиот дом во Штип е дел од проектот на Министерството за образование и наука, кој предвидува целосна обнова на државните студентски домови и нивно трансформирање во енергетски ефикасни објекти. Проектот, вреден околу 20 милиони евра од Германската развојна банка, ќе се спроведува во три фази во 3 години и дека се очекува првата фаза за реновирање на неколку домови да почне во јануари-февруари годинава. Информираат од Министерството за образование и наука. Студентскиот дом во Штип е стар околу 40 години и ова е прва сериозна реконструкција во него од изградбата. Очекуваме дека стандардот на студентите и условите за престојување, учење ќе бидат на едно соодветно ниво. Во моментов, капацитетот на студентскиот дом во Штип е 230 легла, а по реконструкцијата се очекува бројот на легла да се зголеми на 300.